Одредбите во новиот изборен законник негативно ќе се одразат врз земеделското производство, односно при исплатата на финансиската подршка за земеделците. Поради тоа, самостојниот синдикат на индивидуалните земеделски производители упатил писмена реакција до сите парламентарни партии за да овозможат брза измена на делот што предвидува забрана на исплатата на субвенции. Само така ќе се обезбедела на време подготовка пред престојната сеидба, а во спротивно, ќе имало негативна реакција од сите земеделци, велат од самостојниот синдикат. Ако се случи ова, значи ќе се рефлектираат многу проблеми кои ќе предизвикаат исто така страшен револт кај земјоделците и кои в условно речено доколку изборниот закон предвидува забрана на исплата на земјоделците, значи не може стои проблем да се реши до јуни месец. Ова е неприфатлива а, состојба за земјоделците и, да речеме, не... Uh, бидејќи не, нема да бидат во состојба тековно да ги сервисираат сите своји обврски. Реакцијата на синдикатот доаѓа на само еден ден пред распуштањето на овој парламентарен состав. Тоа, според Јанев, не треба да биде пречка да се направат бараните измени во изборниот законник. Значи, ако ние имаме јасна предпоставка што ќе се случува, и ако имаме со дека денес ќе има доволен број на парламентарци во парламентот, значи многу лесно за 5 минути може да се изгласа промена на изборниот законник и да се обезбеди исплата на субвенциите во ова 2014 за претходната 2013 од проста причина што тоа е предходно стекнато право. Од синдикатот рекуа дека се оптимисти во врска со поднесеното барање и сметаат дека нема причини тоа да не биде прифатено. Најавија дека заради транспарентност пред земедалците и целата јавност, денови веќе организираат пресконференција, на која ми другото ќе ги сообщат и резултатите од барањето што го доставиат до парламентот.